Бушави глави. Соларна алергија е, тоа е алергија што се користи од сонцето и наместо да се плаќа струја, ние го користиме сонцето. Соларна енергија е сонцето. Со неа, наместо да трошиме пари за струја, од неа, кога грее сонцето, се грее болјерот. Енергијата што ја користиме во сонцето. Таа е многу корисна и бесплатна. Соларна енергија е нешто кога имам поставено на кровот и тоа од кога сонцето грее се стоплува и не мора да плаќаме струја за болјерот, туку тоа ќе се стопли од болјерот и можеме да се бањаме со топла вода. На многу куќи има едни тркалезни колуги и тие собираат многу сонце. На многу згради, куќи, хотели има поставено многу големи цевки. На многу згради горе има поставено сребрени цилиндри и тие служат за да се загрева вода во болјерот и така луѓето, место да плаќаат, имаат топла вода заради сонцето. Бушави глави! Исто така како радијатори кои што има во собите. Само овие се поставени на покривот, за да може да ги пече сонце. Тие кога ќе собират многу сонце, одат во цевките доле во куќата и после во чешмата им тече топла вода. И во нив поминуваат многу топли цевки и ја потоплуваат вода. Тој систем е многу практичен и корисен, но не го користат сите луѓе во Македонија. А и кога нема сонце, тие пак се полнат со енергија. И на тој начин штедат струја. Тие што на време си го направиле, тие не плаќаат сметки за струја. На тој начин се штеди електрична енергија. Затоа енергијата ја користиме бесплатно, а сметките за струја се многу мали. И тие не плаќаат сметки за струја, бидејќи користат од сонцето. И секаде во светот луѓето ја користат соларната енергија. А плюс тоа цело време имаат дома топла вода. Така треба да се греат сите. Мислам и дека кај нас така почнаа да штедат струја. А тоа е многу популарно во последно време, бидејќи наш главен извор за живот ни е сонцето, така да не прљаме во околината, да не правиме енергија од разноразни нафти и некои отпади, едноставно од сонцето да направиме енергија. Порака до сите деца: бидете деца колку што можете повеќе, ако можете целиот живот да останете деца. Бушеви глави. Бушеви глави, бушеви. Бушеви глави. Бушеви глави. Бушеви глави.